Во Дневникот на регионалната телевизија одва ќе гледате. Привршуваат активностите за успешен старт на новата учебна година. Продолжува финансиската поддршка во образованието на средношколците од социјално загрозените семејства. Донација од 25 возила Шкода Јети денеска предаде чешката амбасада во Македонија за потребите на граничната полиција при Министерството за внатрешни работи. Државната изборна комисија ги завршува дополнителните проверки на спорните гласачи. Голема фама во јавноста предизвика информацијата дека во Дојранското езеро пливаат опасни пирани. На канадската поетеса, романсиерка, книжевна критичарка и активистка Маргарет Атвуд ти беше врачен Златниот венец. Заврши и 9-тото издание на Охридскиот хорски фестивал. Овогодишен победник е хорот Вила, Босна и Херцеговина. Ова се само дел од вестите кои што ги обработувавме. Започнуваме со трите настани кои што го одбележуваа денешниот ден. Охридските училишта подготвени за старт на новата учебна година. Со доделување на Златниот венец заврши манифестацијата Струшки вечери на поезијата. Силна експлозија утринава одекна пред Бриселски институт за криминологија. Повредени нема. Останете со нас, почитувани. Првиот дневник на регионалната телевизија одва е во 16 часот и 30 минути. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Привршуваат активностите за успешен старт на новата учебна година. Летово со полн капацитет се вложуваше и работеше на разобавување на неколку образовни центри во Охрид, се со цел учениците новата учебна година да ја започнат во подобри, покомфорни и помодерни услови за школување. Од четврток стартуваат дневниците, учебниците, наставниците, добрите и лоши оценки. Се е подготвено за дочек на 1 септември. Охридските образовни институции полека ги привршуваат реконструктивните зафати за успешен старт на новата учебна година. Првото звоно учениците да го дочекаат во подобри, покомфорни услови од досегашните. Во сите основни училишта во Охрид изминатиот период се менуваа кровови, стари инсталации, се разубавуваа учелниците за од 1 септември во училишните клупи да седнат на смеани лица, жедни за нови знаења. Во нашето училиште имаме поголем број на активности кои што се спроведуваат во овој летен распус. Тука е во најголем приоритет ни е целосно опремување на кабинетот за дефектолог, кој што минатата година го добивме тоа работно место и веднаш правиме едно катче кај што дечињата ќе се чувствуваат доста добро, така да ќе има услови за и за посебна настава со нашиот вработен дефектолог. Исто така се уредува трапезарискиот простор, имавме откорнати одлепени плочки кои што ќе ги санираме. Голема благодарност до предпријатието Житолеп, кое што ни е спонзор во однос на сето тоа. Исто така правиме поголем број на училници, ги врсуваме, значи, а секако дека се прават и подовите во некои училници кои што се застарени. Голема благодарност до локалната самоуправа која што ни помага во реализацијата на сите овие проекти, но секако тука ги имаме и нашите пријатели, фондацијата Елена Лука, која што целосно ќе опреми една од училниците, санирање на плочките, врсување на училниците, целосна промена на подот, односно онај најубавиот линолеум под, кој што е доста добар и од хигиенски услови, секако и ради доста подобар за чистење. Ова лето во Полник се работеше и на целосна промена на изгледот на детската градинка Јасна Ристеска. Целосно се смени кровната реконструкција. Градинката доби нова изолациона фасада, нови плочки и нова водоводна и канализациона мрежа. Ова значи дека и најмалите ќе престојуваат во одлични услови, хигиенско наисправни, изработени според најнови стандарди.
Со самата промена на програмата ги постигнуваме сите оние потребни услови за престој на децата во градинката. Изминатите години, откако е направен овај објект, а тоа е некаде 71 година, воопшто не се променети и имаше потреба од замена, бидејќи кога веќе ставаме нови плочки, добро би било, значи, да се обезбедат и овие промени кои што се во тек. Дека се ќе биде спремно за успешен старт на учебната година ни потврдија директорите на останатите основни училишта, кои летово беа во фаза на низа реконструктивни зафати. Тоа значи дека охридските ученици и оваа година на располагање ќе ги имаат сите поволности за редење успеси. Од четврток стартуваат дневниците, учебниците, наставниците, добрите и лоши оценки. Се е спремно за дочек на 1. септември. Во областта на образованието проложуваат и останатите олеснителни мерки за школување на деца, средношколци со социјален ризик. Министерот Диме Спасов денеска информираше дека повикот е распишан, а на истиот може да аплицираат сите средношколци кои што потекнуваат од семејства со социјален статус. Учениците средношколци од семејства со социјален ризик ќе може да аплицираат за добивање условен паричен надомест во висина од 12.000 денари. Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов денеска на пресконференција информираше дека јавниот повик веќе е распишан и оти може да конкурираат учениците средношколци кои редовно посетуваат настава и потекнуваат од семејства приматели на социјална помош. Програмата на условен паричен надоместок предвидува финансиска поддршка од 12.000 денари за учениците во средно училиште кои што редовно посетуваат на настава и се членови на домакинства кои што се приматели на социјална парична помош. Сите заинтересирани потребно е да аплицираат во центрите за социјална работа до 30. септември. Се предвидува ова парично право да се реализира квартално со исплата на финансиската поддршка на мајките на овие деца. Сите оние кои што редовно посетуваат настава, односно присуствуваат повеќе од 85% на наставата, односно на часовите, ќе добијат дополнителна финансиска поддршка. Корисниците, досегашните корисници на условен паричен надоместок, потребно е за оваа година повторно да аплицираат во местно надлежните центри за социјална работа. За оваа намена годинава се одвоени 72 милиони денари и се планира финансиски да бидат поддржани околу 6.000 семејства. Програмата за финансиска поддршка за оваа категорија ученици се реализира од учебната 2010-2011 година и досега се инвестирани вкупно 409 милиони денари или финансиски се поддржани околу 46.000 корисници. Македонската полиција се засили со 25 нови возила во вкупна вредност од 700.000 евра, донација од Република Чешка. Новите возила, марка Шкода и Јети, ке служат за потребите на граничната полиција при Министерството за внатрешни работи. Македонската полиција се засили со 25 нови возила во вкупна вредност од 700.000 евра, донација од Република Чешка. Новите возила марка Шкода и Јети ке служат за потребите на граничната полиција при Министерството за внатрешни работи. Министерот Чавков истакна дека оваа донација е резултат на долгогодишното пријателство меѓу Македонија и Чешка, како и признание дека Македонија одлично се справуваше со досегашната бегалска криза. Во тој контекст посебно би потенцирал дека имавме и претходна донација од владата на Република Чешка која што изнесуваше некаде 125.000 евра и тоа беше токму во времето додека се справувавме со оваа невидена криза, тоа беше помош и поддршка во кебиња, во генератори, во разна друга опрема и навистина секоја поддршка или секоја помош во тој момент силно ни значише. Заменик амбасадорот на Чешката република Јозеф Брош истакна дека вистинските пријатели се препознаваат во тешките моменти, а така се препознаваат и државите кој од нив е вистински пријател. Мислим да како пријатели се препознаваат. Мислам дека пријателите се познаваат во тешки моменти, а така се препознаваат и државите кој од нив е вистински пријател. И се надевам дека Македонија препознава дека има пријател во Република Чешка, а тоа се потврди досега.
Не само со посетите на чешкиот председател, туку и со долготрајната помош и поддршка на Македонија во нејзините амбиции за членство во Европската унија и НАТО. Во знак на продолжување на пријателството помеѓу двете држави и унапредување на соработката на национално и меѓународно ниво, министерот Чавков му додели плакета на заменик амбасадорот на Чешка како благодарност за пружината донација и континуираната поддршка. Денеска истекува рокот во кој Државната изборна комисија треба да направи дополнителни контроли или лично да контактира со спорните гласачи, откако на 19. овој месец истече рокот во кој тие имаа можност сами да се пријават до комисијата. Денеска истекува рокот во кој Државната изборна комисија има надлежност да ги изврши дополнителните контроли и да контролира со спорните гласачи, кои до 19 имаа право да се пријават до комисијата. Државната изборна комисија на седницата одржана на 23. овој месец го разгледа и едногласно го усвои извештајот за пријавените гласачи со спорни записи. До ДИК во рокот за пријавување од 26. јули до 19. август 2016 година пристигнале 8922 пријави, од кои 8901 пријава е прифатена. Вкупно 3620 пријави биле лично доставени до ДИК, а 5302 се поднесени преку електронска апликација. Правната служба на Државната изборна комисија одбила 21 пријава. Од нив една пријава е одбиена поради нечетлив документ, 9 поради несовпаѓање на документ, 9 поради неважечки личен документ и 2 поради некомплетен личен документ. Според утврдениот извештај на Државната изборна комисија, пријава не поднале вкупно 30.467 лица. Според писмено известување од Управата за водење матични книги од 22. август 2016 година, 20 лица од списокот се починати, заклучно 19. август 2016 година. Со Законот за дополнување на изборниот законник, Државната изборна комисија беше задолжена да спроведе процес на активна регистрација на 39.502 лица, за кои при спроведените административни и теренски проверки се утврдени спорни записи. ДИК по извршени дополнителни проверки преку споредба на списокот од 39.502 лица и избирачкиот список изема 113 лица за кои е утврдено дека 6 се починати, 51 лице е на привремена работа или престој во странство, 54 го изгубили избирачкото право по различни основи и 2 лица поднале барање за промена на податоци во избирачкиот список. Можност за пријавување има вкупно 39.389 лица. Граѓаните кои не се пријавиле во законскиот рок од 25 дена согласно законот, ќе имаат дополнителна можност да се пријават до Државната изборна комисија во текот на јавниот увид пред предвремените избори за избор на пратеници во Собранието на Република Македонија. Голема фама во јавност предизвика информацијата дека во Дојранското езеро пливаат опасни пирани. Група рибари кои што биле каснати додека риболовеле ја пуштија информацијата која што отвара многу прашања. Дали на вистина станува збор за опасни пирани кои што ги пуштил и која е целта на севкупната медиумска хајка? Големо медиумско внимание и голема прашина крине информацијата дека во водите на Дојранско езеро пливаат опасни пирани. Според едни рибите кои ги каснале рибарите се пирани, а според други риби сродници на нив. Различни медиуми изнесуваат различни ставови, но и понатаму останува отворено прашањето дали рибите во Дојран се пирани и како се нашле таму, тоест кога езерото било порибено со овој непријатен вид. Останува отворено и прашањето колку единки се пуштени, земајќи го предвид фактот дека за кратко време пријавени се неколку гризнувања од оваа риба. Одредени портали пак алудираат на тоа дека станува збор за аквариумски вид на пирани, кои го носат називот амазонски паку или црвена мешаста риба. Се работи за риба сродник, личи и подсетува на пирана, но сепак не е пирана. Во јавност излези објава дека група рибари токму во своите мрежи од езерото извадиле пирани. Рибарите се во паника, а според нив на еден нивен колега дури му бил откинат прстот.
Друг пак тврди дека бил каснат од пирана на раката, кога сакал да ја отплетка невообичаената риба од рибарската мрежа. Постојат и фотографии од кои може да се види загризот на раката. Според изгледот и силината на забите, велат рибарите, најверојатно станува збор за пирана. Рибарите меѓу себе споделуваат фотографии од примерок, кој наводно е уловен во Доранското езеро. Контактиравме со директурката на Хидробиолошкиот завод од Охрид, Елизабета Велјановска Сарафиловска, која ни кажа дека институтот на барање на концесионерот на Доранското езеро веќе детално го испитува примерокот што ја разбранува јавноста, а веќе утре ќе биде соопштена официјалната потврда и точните информации дали станува збор за обични спекулации или на вистина Доранско езеро е полно со оваа опасна риба. Инаку пираните се риби кои живеат во реки на Јужна Америка. Постојат 60 видови пирани, но иако се месојади, не се сите екстремно крволочни како неколку типови. Пираните секогаш ловат во групи од 5 до 30 единки, напаѓајки риби, птици или некој цицач. На канадската поетеса, романсиерка, книжевна критичарка и активистка Маргарет Атвуд беше врачен Златниот венец, најпрестижното признание на Струшките вечери на поезијата. На меѓународниот поетски митинг Мостови доделени беа и наградите Браке Миладиновци и Мостови на Струга, со што заврши 55-тото јубилејно издание на Струшките вечери на поезијата. Со пригодна свеченост на канадската поетеса, романсиерка, книжевна критичарка и активистка Маргарет Атвуд, синоќа ѝ беше врачен Златниот венец, најпрестижното признание на Струшките вечери на поезијата. Атвуд е 51-виот добитник на највисокото признание на фестивалот, кој се состои од филигрански изработен лавров венец, а ѝ го врачи председателот на управниот одбор на Струшките вечери на поезијата Славе Ѓорго Димовски. Изразувајќи огромна благодарност, Атвуд прочита стихови од незината стихозбирка Вратата, објавена во 2007 година. Наградата Браке Миладиновци за 2016 година за најдобра поетска книга меѓу две фестивалски изданија на Струшки вечери на поезијата ја доби Иван Джепаровски за Светлината на Светагора. Джепаровски најави дека паричниот дел ќе го донира за настраданите во поплавите во Скопско и во фондот за обнова на конаците во Бегурскиот манастир. На поетесата Руна Светликова од Белгија и беше врачено признанието Мостови на Струга, што УНЕСКО и Струшките вечери на поезијата го доделуваат за најдобар поет дебитант. Покрај добитниците на наградите, на поетскиот митинг читаа и поети од разни страни на светот, а Струга деновиве по 55-ти пат е престолнина на поезијата. Фестивалот беше отворен во средата со традиционално читање на Константиновата тга за југ и палење на фестивалскиот оган пред домот на поезијата во Струга. Деновиве гостуваа 32 поети од 30 земји од сите континенти и 20 македонски. Во рамки на Струшките вечери на поезијата, утре ќе има поетско матине на Матка, а вечерта на площадот Македонија во близина на Камениот мост ќе се одржи поетски митинг. Заврши 9-тото издание на Охридскиот хорски фестивал. Овогодишен победник е хорот Вила од Босна и Херцеговина. Ова година учество зедоа 22 хора од 11 држави, а меѓу нив прва награда добија хоровите Орфеј и Хуго Волф од Словенија, хорот Рес Миранда од Србија и хорот Рондо од Полска, покрај добитникот на Гран При наградата Вила од Босна и Херцеговина. Хорот Вила од Босна и Херцеговина е овогодинешен победник на 9-тото издание на Охридскиот хорски фестивал во конкуренција на 22 хора од 11 држави. Диригентот на победничкиот хор Алјоша Новакович истакна дека не очекувале ваква награда на толку квалитетен и добар фестивал. Многу смо награда добили. Добивме многу награди. Награда за духовно дело, бидејќи ние сме Српско пејачко друштво и пееме во храм. Добивме прва награда како и останатите 4 хора, како и Гран При наградата за комплетен впечаток. Што значи и публиката не прифати, а не само жирито. Јас и моите хористи дојдовме тука да учествуваме и да покажеме што знаеме. Но на ваква награда не се надевавме. Подготовката на хоровите оценуваше жири комисија составена од тројца реномирани музичари. И тоа, Габор Ковач од Унгарија, Запро Запров од Македонија и Илија Рајкович од Србија.
Ова година учество зедоа многу квалитетни хорови, чија изведба беше на многу високо ниво, па практично секој од нив можеше да биде победник, истакна организаторот на фестивалот Александар Димовски. Одлично помина фестивалот, само што заврши финалниот концерт на надпреварот. Финалистите кои што влегоа во финалето беа хоровите Орфе и Хуго Волф од Словенија, хорот Рес Миранда од Србија и Рондо од Полска покрај добитникот од Босна и Херцеговина. Фестивалот традиционално беше составен од ревијален и надпреварувачки дел во неколку категории. Пријавените хорови се представија на надпреварувачкиот дел, а во програмата на фестивалот имаше и концерти на духовна музика, поп и фолк вечери. Во денешното издание на Дневникот во спортскиот блок ве известуваме за последните возбудувања на најквалитетниот меморијален турнир во мал фудбал во Охрид Климент Колески, каде што вечерва со одигрувањето на последните три надпревари од групната фаза ќе бидат познати и патниците во нокаут фазата. Во одва и за македонската тенисерка Лина Ѓорчевска, која што повторно направи скок од 5 места на БТА листата и сега се наоѓа на 217-тото место. Во предпоследниот надпреварувачки ден од групната фаза на меморијалниот турнир во мал фудбал Климент Колески, надпреварите понудија доста неизвесен и тврд фудбал. Имено екипата на Скопско со ремито од 2:2 против Мистери го осигура второто место во Б групата, додека Босбургер со триумфот од 2:1 над Златари Булевски ја задржа шансата за пласман во нокаут фазата. Со преостанатите три мечеви кои се денеска на програмата, ќе се комплетира групната фаза на меморијалниот турнир во мал фудбал Климент Колески. После завршување на групната фаза има ден слободен, а потоа во среда започнуваат вистинските возбудувања со елиминационите надпревари. Денеска двојките кои ќе ги одмерат силите во последните надпревари од групната фаза се Океанија, Босбургер, Златни зраци, Вила Хармони и АСП ПАК Кармен Бау Центар. Во дневникот на О2 следува графички приказ на временската прогноза за регионов. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.